Почитувани добравечер, следите уште една анализа на телевизија 24. Кога зборуваме за минатата власт, предводена од Никола Груевски, сега веќе бегалец во Унгарија, многу често тука во земјава и од надвор се даваше квалификација дека се работи за режим. Па така тој збор режим се употребуваше и во политички цели, го употребуваа и експерти, а често се слушаше и од некои гласови од меѓународната заедница. Кога се градеше тој наратив на режим, се градеше врз повеќе основи, меѓу кои и судските случаи кои за многумина беа местенки, нарачани случаи, случаи кои беа направени поради пресметка со политички неистомисленици. И некои од тие најзвучни случаи се случаите ликвидација, случајот шпион, фамозниот случај. И што е најинтересно, се уште нема правна разрешница на тие случаи во однос на тоа ако се нарачка, кој ги нарачал, кој го правил тоа, со каква цел и каква се организација стои позади тие случаи. Наши вечерашни гости се новинарот Зоран Божиновски, добра вечер, и адвокатот и поранешен судија Валентин Зафиров, добра вечер, и двајцата инволвирани во овие два случаи кои ги споменав, во шпион и во ликвидација. Почитувани, пред да почнеме со емисијата за она што го најавивме, сега слушаме деновиве, повторно е актуелно објавување на тие така наречени бомби од тој фамозен профил на ЛЧК од Чикаго. Божиновски, ве обвинуваа на времето и вас дека и вие пуштавте бомби од Србија. Така имаше некои обвинување и на ваша сметка. Како ви личи сега ова? И ЛЧК некаде од странство пушта некакви бомби? Од каде доаѓаат овие? Прво, немаше никакви обвинувања, туку јас ја емитував бомбата разговорот еротски малку потврд помеѓу Муса Џафери и Ермира Мехмети, го емитував при крај на март, значи 20 на дена пред да ме киднапираат и екстрадираат во Македонија незаконски. Бомбата е емитував затоа што ја викам мојот брат Зекири Бекири Чауш го извадија од затвор Шутка, го носеа во обвинителство, физички го малтретираа, го тепа. Обвинителот Јован Цветановски и Лјупчо Андонов, тогашен директор на УБК, без знаење на неговиот адвокат, кој ги видов сликите каков беше вратен во притвор, решив една од тие 8 бомби поврзани со ДУИ да ја емитувам. Таа заврши кариера на Муса Џафери и Ермира Мехмети. Јас немам никакви правни реперкусии и консеквенции за таа бомба, затоа што тогаш од една страна не беше донесен тој фамозен одбранбен закон на Пржицката криминална четворка за да ги брани нив од тие бомби, така да и ова потоа што се случи и сега ова пуштање на бомби, Никола Тесла и Илија Громовник, сето тоа е последица на една работа за која јавноста мора да ја свати, дека се тоа незаконски прислушувани разговори направени во незаконска процедура. Еве тука е Валентин, истражен судија, значи без никаков налог се снимало, се снимале 20.000 граѓани на опрема која незаконски е набавена од странство, значи во нетранспарентна процедура, и отворена една пандорина кутија кога тие незаконски прислушувани разговори незаконски се изнесени и дадени на тогашната опозиција. Јас сликовито ќе ви кажам дека е тајна ако ја знае еден, ако ја знае вториот, допишувате единица, тоа се 11 души. Ако еден од двајцата тајна каже на третиот, допишувате единица, тоа се веќе 111 луѓе. Четворица, ако ја знае, тоа е 1111, и така натаму, аритметичка прогресија. Значи, колку луѓе во првиот бранд достапиле, а ги имаме Звонко Костовски, Ѓорѓи Лазаровски, да не зборуваме за нарачателите, целиот естаблишмент од тој режим што вие го викате, го викав и јас, ама гледам дека не се донесе никаков закон да се дефинира дека бил режим, и немате жртви од режим прогласени, немате ни режим. Или режимот продолжил, па имаме продолжено дејство на режим. Така да, бомбите која веќе биле во посет на 20 на луѓе и дошле во посет на уште
петмина, шестмина од опозицијата, вие имате едно, да кажам, транспарентно распределување на тие преснимување, споделување. Дојдаа бомбите до мене, до Нови Сад, 8 дојдаа, па дошле сега и до ЛЧК, затоа што фокус отвори една тема пред извесно време за висок функционер на СДСМ кој е инволвиран во тоа споделување на бомби со припадници од јавноста, од јавниот живот, така да, ако тука попуштила браната, што ние сега денеска ќе спречуваме дали ЛЧК во Чикаго ќе емитува, дали Зоран Божиновски од Нови Сад или некој овде од Скопје? Да. Зафиров... Значи, кој, уште нешто да кажа. Да. Кој е тој што има ексклузивно право да каже ќе биде вака и онака кога сите закони биле прекршени до овој момент? И Зоран Заев што ги јавно презентираше бомбите со цела екипа од неговата партија позади него, нема ексклузивно право над бомбите. Ги собрал, ги предал. Меѓутоа, во меѓувреме, дел од тие бомби отишли на друга страна. Мене Зоран Заев ми даде, ми пушти две бомби за да ги користам во судска процедура. Ги поднесов пред недела дена во судска процедура во Шпион против мене. Сега СЈО не смее да ги прифати тие две бомби. Да, ќе зборуваме за тоа, тоа е и темата вечерва. Уште еден коментар од вас, Зафиров, во однос на ова. МВР вели дека покренале постапка и надлежен јавен обвинител од Кичево постапува по објавување на овие бомби од тој фамозен ЛЧК. А денеска специалната јавна обвинителка Катеца Јанева вели дека дел од тие разговори поседува и специалното јавно обвинителство, дека тоа е факт, но не знае дали потекнуваат од кај нив. Сега кога го гледаме искуството за тоа што се дешаваше со тие бомби и сите овие објавувања и Божиновски што зборува, мислите ли дека ќе има сега некаква разрешница, зборам правна, после ова објавување? Па зашто? Бидејќи со оглед на тоа дека човекот е во Америка. Со најдобра волја, значи на власта која од луѓе у власта што немаат поема у правосудството, значи у правосудството нема волја, не може да има правна разрешница. Значи тоа треба да го решава правосудството. Заедно со органите на прогон, со полиција, обвинителството и судството. Ние моментално мислам дека немаме капацитет. Нема капацитет, не само стручен професионален, туку и морален капацитет тоа да го решат. Ако делот тие бомби поседува и Катица, односно специјалното јавно обвинителство кои се предадени, значи, стално ќе постои можност тие бомби да ги имаат секој, и јас, и вие, и било кој. 20.000 граѓани ќе бидат стално под опасност да бидат уценувани, оти таму има приватни разговори. Во приватни разговори можеш се да кажеш и нашала, и насмеа, кога ќе ти го извадат од концепт да бидеш избламиран, што не би сакал нели никој. И по моје, ова што го прави сега ЛЧК, човекот со прекар ЛЧК, за мене не е ни толку страшно, бидејќи тоа е истото тоа што го правеше опозицијата, рушејќи го режимот. Значи, ако бил тогаш обшествениот интерес над приватниот и дека секој функционер треба да мисли за тоа, ја не ја знам содржината на бомбите. Ако не се приватни разговори кои навлегуваат во љубовна сфера, Зоран кој што направил со еротика, значи, ако не навлегуваат во некои си семени проблеми, се работи за државата или се работи за тешки кривични дела од функционери, без разлика од која партија, припадност етничка, верска. Ако тогаш биле оправдано нивното пуштање, рушејќи го режимот, не знам зошто, која би било оправдањето сега да не е. Значи, зборувам сега надвор од правото. Зоран кажа дека сето тоа било незаконски, меѓутоа, кога имаш режим, ако имавме режим, не може со законски средства да го рушиш. Затоа што они се поклопија. Значи не можеше никој да крене глава. Ако веќе и меѓународната заедница тоа го констатира во извештајот на Прибе, дека имаме заробена држава од власта, од партијата која е на власт, дека криминална банда ја заробила партијата, па преку неизе власта и со тоа и државата и правосудството, во тоа како ти ќе се бориш на најлегален начин, освен ако не ги користиш медиумите, не, како е вака сега, како вие ќе се борите да докажете вашата вина, невиност, или
некое кривично дело на некој друг, ако полицијата е ќути е против вас, ако обвинителството е против вас, ако судството е против вас, кај вие тоа ќе го изнесете? И каде тоа ќе помине во една законита постапка, кога ја нема? Значи, судиите која, извини Зорен, кога викаме ќутат судиите, јас ги сваќам. Значи, у сите нормални држави судиите се заштитени од криминалците од страна на државата се штитат. А ваму сега едно криминалци судат, да речеме, у кривичните постапки, а од друга страна најзагрозени се од власт. Значи, на вистина се најзагрозени од власт. Ќутењето не го оправдувам, си можеле да се отидат од судството, значи, кога веќе 2011-2012 се виде шо е, меѓутоа ја ги сваќам како луѓе, дека ќутеле, бирајќи во нивните редови, во обвинителските, во полицијата, во врвот и во судството, имаше криминалци кои соработуваа со режимот. И затоа јас ова со бомбиве, по моје карма каша за прогресијата, потполно е управо, значи не знаеме, не може тие бомби ни во владеачката партија еден човек да ги преслуша. 20.000 луѓе пута 10.000 разговори. Значи тоа се милиони разговори, не може еден човек да ги преслуша. До тие имало допир многу луѓе. Во СЈО исто има допир многу луѓе. Стално постои можност таква држава како што сме во моментов, без одговорност, без утврдување на одговорност, стално има можност да протечат тие и некој да се офајди со некој се. Дали ќе биде тоа политичка уцена, дали ќе биде материјална уцена? Луѓе сме. Секаде има секаде. Ја не спорам дека бил правилен беше патот да се емитуваат бомбите за да падне тој режим. Јас спорам дека нам ни беше ветено дека тоа беше вистина за Македонија. И беше нагло некако вештачки прекинато, тоест беше прекинато после пакет од бомби емитувани за ДУИ, па ни се случи диво населје, и после седна упржино се договорија веќе да нема емитување. Се договорија со ВМРО ДПМН у пакет под Никола Груевски да се донесе закон со кој више нема. Значи, си зема ексклузивно право, ексклузивно да се заштитат од едно емитување бомби за ние, да имаме како последица недознавање на вистината за Македонија. Видете сега со закон. И сватете го револтот кога еве јас сум еден од тие 2 години после ветувањето дека ќе дојде живот и дека ќе нема мир додека не се случи правда. Ја уште не гледам правда, јас сум четврти пат вратен, четврти круг на некое судење на кое не му го гледам крајот, пошто не сме ни на средина ни на почеток, не ни знам кај сме. После 6 години. И сега, нормално е вие да раѓа, сега кај мене, тоа пак иде некако ја на суд и се однесувам по оние процедури по закон за кривична постапка. Луѓето од диво населе што се осудени, или не луѓе, тие што убиваат таму и беа убивани, не можат веќе да трпат затоа што имаат политичко ветување дека ќе бидат пуштени во своите матични држави да си го ослужат тоа што се осудени. И тие што им ветиле, сега имаат проблеми. Значи, нивните роднини откупуваат бомби од овие што се слободно на пазарот, се продаваат како CD-а со популярни пејачи по Косово. Ова со законот... И ќе емитуваат. Што го забранија. Значи, ворете со закон да се забрани, ама требаше селективен тоа да биде. Значи, таму има 20.000 луѓе што воопшто не вршеле функции. Значи, не биле од државата поставени функционери, па да штитат интерес, па посебен обшествен интерес да... Или имало разговори кои не се одјавен интерес. Или кои... И во ред е тоа. Значи, не може мене како адвокат или вас како новинар да ме прислушкуваат. Значи, тоа да го објавува. Значи, во тој дел, дека не требаше сите, меѓутоа, за тоа што се работеше за функционерите, ако некои функционери, тоа е селективност. Ако некои функционери за нешто веќе беа бламирани со тие бомби, по моја оправдано, зошто другите да бидат заштитени? Така. Значи, зошто да бидат заштитени? Пошто видовме дека од тоа сеѓело, дали немаше моќ, дали нема капацитет професионален, не испадна ништо. Ние имаме 2 предмета правосилни за не знам колку години. Тие што се заштитени екстра добија награда, тендери и амнестија. Види, јас за дел... тешки кривични дела што потоа ги направија. Осоколени дека не се процесуираат. У тој дел ќе се воздржам, ја затоа нема што да јас се воздржам. За правосудството можам да зборувам и за правна разврска евентуално. Значи, мене друго ми, ако имаше режим за мод граден,
на предмети како нас. Значи, ние бевме таргетирани. Прво, ти ја работиш работата по закон, второ, си дошол во судир со власта и од сите области, дури и од криминалот, значи, вака, дури и дрогата, оружјето, таа власт ја поклопи. Ја поклопи, судејќи ги луѓето во нетранспарентни, во незаконски постапки. Значи, Франкфурт мафија се вика, Франкфурт мафија, и не знам од велес колку лежеле за Франкфурт мафија. Какви мафијаши? Значи, немаат врска со некоја мафија. Му нашле 3 грама дрога или 5 грама и на телевизија оди Франкфурт мафија. Тројца ги собрале од дома, Франкфурт мафија. И тоа не викам, во ред нека одговараат. И они викаат, нека одговараме за тоа што сме направиле. Ама во една постапка, законите и баш за тоа што си го направил, за тоа треба да одговараш. Значи, го поклопија оружјето, го поклопија дрогата, артефактите. Кирал, значи, сите области... Трговија со луѓе. Трговија, сите области кај шо има пари, дали тоа во легалниот бизнес или во нелегалниот бизнес, го поклопија. Тоа може само диктатура и режим. За они да го работат тоа. И тој режим мораше да дојде до... Па ако не беше вака, или ќе се изцелевме сите, или војна ќе имаш. Добро, а еве, повторно се враќаме на режим, на диктатура. Ајде малку сега да зборуваме за последиците од тој така наречен режим, како што вели Божиновски, дали на вистина било режим, сега си го поставаме тоа прашање. Значи, СЈ го превзема случајот Шпион во 2016 година, после неколку... Го превзема во март 2018 година. 18-та, се извинам, да. 18-та, после неколку изјави на премиерот Заев, дека има прислушувани разговори во поврзани со случајот Шпион, но сега еве на суд представили СЈО дел од тие разговори, дали ја објасни својата надлежност? Значи, вака, прво, кога е превземен случајот Шпион, мислам дека тоа е почеток на 2015 година од јавното обвинителство за гонење на организиран криминал, случајот е превземен, то зборуваме за овие 18 што се осудени. Да. Значи, СЈО го превзема случајот во постапка на жалба на првостепена пресуда од нивна страна. И некаде есента 2016 година ја бе во притвор, СЈО искача на апелација, постапува по жалба и бара да бидат прогласени правосилно виновни, зборувам пак за осудените 18 луѓе, и не вади ниту една бомба. Значи, не покажува дека има прислушувани разговори. Јас од Зоран Заев уште од 2015 октомври во постапка против држава Србија во постапка за азил, па ми беше негативна првиот круг, па на управен суд ја соборивме одлуката. Од Заев добив 2 бомби во кои директно се споменува моето име. И ми изрично ми кажа, овие користи ги исклучува во судска процедура, има 180 прислушкувани разговори за Шпион, кај што јасно се слуша монтажа политичка против сите вас. И викам, супер, луѓево се радуваа што ќе бидат превземени од СЈО и дека ќе бидат ослободени во транспарентна постапка, затоа што првата постапка беше нетранспарентна, луѓето беа судени на затворени процеси со изјави противуставни на нивни адвокати дека никаков записник никаде нема се појави, дека никој ништо нема да пишува за тој случај. Значи, мислеа дека во транспарентна постапка со СЈО како застапник на обвинение, со тие 180 прислушкувани разговори кои Заев ги предал на СЈО, ќе бидат ослободени или ќе се утврди вина на секој од нив поединечно, затоа е бе Валентина тука, затоа и се суди, за да се утврди што е што. Добро, имате ли некој логично обяснување зошто тоа не е направено? СЈО, значи, во нашата професија, во нашите кругови кога дискутираме, не ни е јасно како остави стварна надлежност на тие, на Шпион. Така. Значи, за кривичните дела кои произнегуваат од телефонските разговори, ваму у Шпион немаше такви работи. Значи, нема како ја превзе надлежност. Или потошно не се презентирани? Видете сега. Дали има или се нема? Е, нека има каде сака, ако постапка не е презентирано, да. Нема. Нема, да. Значи, нема. Во судска значи... постапка, ја ова што го слушам од медиумите, дека ниту една бомба не се, односно, ни еден телефонски разговор, немало како догас од тие нелегално
прислушкуваните. Ја не знам каква превзе стварната надлежност и како тоа сето мине низ глатко низ институциите на судството. Прв степен, втор степен. Так. Не ми е јасно мене тоа, ама... Прашавте за логичка поврзаност. Да, имате ли објаснување? Зошто? Значи, објаснувањето лежи во тоа што од јавното обвинителство за гонење на организиран криминал во редовите на СЕО, по предлог, предпоставувам на ДПМН, премина обвинителката Лиля Стефанов. Значи, она требаше да биде жртвувана како фигура од страна на Катица Јанева и заменичката Елизабета Јосифовска, за да ние бидеме ослободени. Ден денеска тоа е единствената пречка. Лиля Стефанова во тандем со Татјана Михајлова, истражен судија, е во 80% од политичките монтирани процеси. Значи, ја ако почнем да објаснувам, ја како правен лаик што учев закон за кривична постапка и КЗ во притвор, ако ја почнам само да зборам, ќе ни треба 3 дена. Што све наопаку е направено? Затоа што било политички нарачано. Тој се почнало у шпион, не знам за ликвидација и за ореше, се почнало со мрежа од 120, завршило на 20 луѓе, од кои 18 беа осудени, едниот си умре да не доживее пресуда, Зоки Костадинов. Ја бев горе у Србија, мене пред доцна ме донесо. И овде нешто ексклузивно ќе кажам за прв пат, бидејќи на судењето не може да го кажам, е таму нема судење затоа што застапникот на обвинение се оси молчат. Предлагаат секогаш нови сведоци, стално нешто одложуваме или почнуваме од почеток. Ексклузивно ќе ви кажам. Кога сум донесен од Србија, веќе застарело гонењето против мене. Значи, мене ден денеска ме гонат врз основа на правно застарен случај. И ова е тема меѓу судии и обвинители сега во овие реформи, расправаат на ова тема, само сето ова у јавноста не испливува. Ја ќе бидам ослободен 1000% со сигурност ви кажувам, затоа што све до сега падна. Имав две истраги, една во отсутство и една во присуство во шутка, без ниту едно истражно дејство. Без соочување со ниту еден материјален доказ. Ден денеска, осен некои сведоци кои биле присилувани да сведочат вака и онака, па денеска не се сеќаваат, ништо друго против мене нема. Само се одложува судењето. Заради и наетот на Елизабета Јосифовска да ја заштити колешката Лила Стефанова. Заради некои многу, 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 многу стари работи, заради кои ја пишувам веќе година дена и да не се повторувам овде, да не заморувам аудиториум. Затоа што не попуштам и нема да попуштам. Да, во случајата ликвидација и шпион имаме ист обвинител, ист истражен судија и ист состав на судскиот совет. Дали е тоа можно, доколку предметите биле распоредувани според АКМИ системата? Па нели сега не знаеме ништо за АКМИ, со сите информации, да. Тајни се. Да. Од која кажа дека не се распределувале по АКМИ системот, ние по една одлука од влада, баравме од 15 мај 2018 година, каде што кажува дека сите институции од извршната власт треба да ни дадат информации кои ќе ни помогнат да ги повториме постапките правосилни. Меѓу другото, јас барав и од Министерство за правда, ми упатија на судот. Судот вика дека тоа е тајна во истрага и сега ја не знам како е тајна. Ако јас сум оштетен, значи ако мојот предмет не е по АКМИС, јас сум оштетен во тој предмет. Ја морам да имам пристап како оштетен. Да знам сум, не сум. Меѓутоа, тоа е се замре, колку е 7-8 месеца, година, дена може да помине од тогаш. Ние закмисот, ама немаме ништо мрднато. Ниту има обвинение, ниту истрага, не знам дали се води или не, се... Не, завршена е истрагата. Повеќе од 640 предмети се распределени незаконски. Ама варет. Или 800. Дали ја знам дека последната бројка беше 640. И сега, ако има такви незаконски предмети распределување, треба да имат да сноси некој одговорност. Ние не, и ако е завршена истрагата, нели? Треба да има обвинение. Да. Ама не може да се пошто ние комуницираме меѓу себе што сме жртви на тој прогон или што сметаме дека сме жртви на тој прогон, не знаеме еден да е повикан од нас во истрага. Значи, ако ние сме жртви, ние сме оштетени. Значи, да. Мојот предмет, ако на таков начин е даден мимо АКМИСот, јас сум оштетен во овој предмет, во оваа истрага, не сум повикан. А даден? Значи, тоа се... дека е даден. Мојот е даден. Јас знам.
Значи немаше исклучу. Не, така, се што кажуваме сега, јас знам, вие тврдите, тоа е нели од наши релации што ги разбираме, меѓутоа јас сум строг формалист и сакам во постапка да го докажам тоа. Значи, постапка нема. Нема, како што нема ни режим. Како што испаѓа дека немало режим. Така. Ние сега тврдиме, таму сме се собрале море од луѓе, дека на разни конференции, дека сме неправилно осудени, не поддржа власта, не поддржа сите структури, опозицијата не ни опонираше, значи немаше никој да рече дека не е така, а наеднаш нема одговорност за никога. Епа сега, ако имало режим, ако била заробена држава, ако судството, ако Сдруженијето на судии го прифаќа извештајот на Прибе, значи, ја у оваа телевизија, мислам, бевме, кога представник од Сдруженије на... кажа дека потполно прифаќаат извештајот на Прибе, кај шо кажува дека имало монтирани случаи, политички случаи. И ако немаш сега тие разврска на тоа после две години, сега човек да се запраша. Имало режим, немало режим. Дори сега јас дома која ќе си отидам, иако гуки на предмет од Врховен суд, да се запрашам, чеки сега јас суден бев по нарачка, во монтиран случај, или воа било случајна грешка на оние што ја водале постапката. Значи се било случајно. Дури да се запраша човек. И затоа мислам дека доста беше со надворешната политика на било кој да е, оваа власт, идна власт, треба да се свртиме во натрешната политика и пред се правосудството. Оти видете се, ако имаш ти правосудство како што треба, минимум имаш корупција, минимум имаш криминал. Ако имаш ти судство вакво како што е, тогаш ќе вратите отворени на корупцијата ширу и во Министерство за образование, и во здравство, и во сите министерства. Така. Значи, некој се нема одговорност, само треба да се реши да взима мито, да мести тендери и така натаму. Значи, ако, не, ако имаш правосудство, секој ќе се размисли, чеки на крај има отчет, односно се платят цената. Да. Валентин, извештајот на Прибе е блокиран заради ДУИ. Извештајот на Прибе се однесува на реформа на правосудство и на воведување правна држава во Република Македонија. Партијата ДУИ е вмешана во сите тие политички монтирани процеси. Екстрадиционната документација што ме бараат мене од Македонија носи печат на Република Македонија, Министерство за правда, подпис Блерим Беџети. Значи, после евентуалното докажување на политичка монтажа против мене, треба Блерим Беџети да понесе одговорност. Не може да понесе одговорност затоа што е градоначалник на Чаир и затоа што конкретно у Сарај се прави она што се прави, оние платформи, тие проекти на оваа влада. Значи, полесно им беше да го суспендираат извештајот на Прибе, отколку да поведат процедура да се правосудството да се реформира, Македонија да стане правна држава, каква што ја посакуваат во Европска унија, а ние да бидеме прогласени за жртви, обештетени за незаконски одлежан притвор и подоцна кој лежеше и затвор. Не можеме да бидеме обештетени, затоа што во извештајот на Прибе стои дека треба во буџетот да се резервираат најмалку 300 милиона евра за оштета на тие над, ја викам, 1100 луѓе. Кај се нивните фамилии? Вака, сега се наоѓаме во специфична ситуација, нели пред вратата на Европа. Не сум политичар, ама нели секој интелектуалец треба пошироко да ги работи, да ги гледа работите, нарочито ако е некој судија, сварно треба да има широка општа култура. За жал, кај нас малку се такви суди. Значи, сакам да верувам дека фокусот на оваа власт, која го струши режимот заедно со нас, што марширавме по улиците, нема правда, нема мир, беше насочен кон Европа, кон НАТО, што стварно е приоритет. Мислам дека сега, после јуни-јули, кога се очекува датум за преговори, дали го добиеме или не, таму е задачата на Македонија завршена. Во делот на меѓународната политика. Меѓутоа, ќе се сврти, сакам да верувам, дека ќе се сврти кон натрешните проблеми, односно кон сферата која јас ја работам и ја сакам, тоа е правосудството. Мислам дека ќе се сврти. Има еден проблем сега, што ние не сакаме да го гледаме никој. Тешко ми е да го правдам, ама не можам да преминам преку тоа. Факт е дека власта влезе со
од македонскиот дел со 49 пратеници. Било кои реформи да ги направиш, да засечеш, треба 80 пратеници. Значи, треба 80 пратеници да ти изгласаат законите кои се системските закони за судството, за да направиш генерален реизбор, било што да направиш у судството. Тоа не може без, дури мислам дека и со ДУИ, односно и со сите албанци, ВМРО имаше 57, значи они не можеа тоа да го направат. Не можеа да доат до 80 гласа. И тоа има едно оправдување. Меѓутоа, никој да не се смени, значи никој да не се смени, законот за судски совет не треба 80, треба 60 гласа. Значи можеа законот за судски совет. Достани од самоуправување во судството. Значи ние имаме самоуправување во судството. Судиите сами си лобираат судскиот совет, а па овие избрани па немаат никаква одговорност. Значи, што правеле, правеле, како разрешуваат, како бираат судии, на никого не му одговараат. Значи, меѓу трите власти, извршна, законодавна и судска власт, што се столбови на секоја држава, мора да има меѓусебна контрола. Значи, судската власт, преку својато работење, ги контролира двете власти. Тука, ако земе и Уставниот суд, значи, законите што ми носи парламентот се контролираат од Уставот, во една нормална држава, од Уставниот суд. Кај нас тоа, ова е како независна, ама не знам како, од самите себе. Значи, судската власт е независна од самата себе. Да. Во случајот ликвидација, Врховниот суд го врати на повторно судење, ке зборуваме за тоа, но еве да прашам, во контекст на ова што го зборуваме за надлежноста на СЈО, дека не се презентирани никакви прислушувани разговори. Зошто мислите ли дека имаше, еве, барем тука основа, Врховниот суд и ова да го врати на повторно судење во најмала рака збор? Па не знаеме Врховниот суд каква одлука ќе донесе, тие чекаат веќе со години. 2016 есента се осудени правосилно по барање, по предлог на СЈО, и потоа има доставено жалби до Врховен. Врховен од 2016 до денеска не го зема во разгледање. Во разгледување нивниот предмет, нивните жалби. Јас не сум у тој пакет, зашто немам ни првостепена пресуда. Дел од нив 6-мина или 7-мина се вратени по одредени точки, укинати се од апелација, па и сега нив ги малтретират, па таму се случува посебен циркус, да не зборам и за тоа. Се вадат документи на кои сега представници од МВР немаат одговор на рочиштата, доаѓаат као сведоци. Вадиме некои сведоци од порано кои сега зборат обратно од она што го збореле тогаш во истрага, и направен еден хаос кој ја не знам како ќе се заврши, освен одговорност на обвинителите што не си ја работат својата работа како што треба, значи не вадат конкретни докази, од друга страна не се ни повлекуваат од обвиненията, затоа што гледаат дека се празни обвинени. Ја ќе ви кажам еден детаљ. Кога бил подигнат акт против 18 луѓе за да идат на судење, тоа е 17 декември 2013 година, време кога јас сум екстрадиционен притвор у Нови Сад, обвинителката и стражната судика мене не ме издвоиле, тоа треба Валентин да го дефинира, по закон за кривична постапка ја не сум издвоен со решение од таа група ради недостапност. Него усмено си заклучиле, не е достапен, па ќе му се суди кој ќе дојде. Али мене не ме вклучуваат во како обвинет со тие 18 души. И ја висам до 2016, а тераат закон за екстрадиција да бидам испорачан, не испорачуваат никаков доказ на Виши суд, Нови Сад. И таму се чудеа, па бараат дополнување, по дополнувањето повторно нема ништо. Ова се случува затоа што Лила Стефанова сватила дека ја турнале заедно со истражната судика било како да ме донесе, не ме донеле на време, жената како обвинителка, сега ја резонирам со логичен јазик, решила мене да не ме издвои затоа што немало докази во таа тримесечна истрага против мене кои она би ги спакувала во папка, така пише у законот, и да чека кога ја ќе бидам испорачен таа папка, следниот обвинител, Биковски беше кога бев испорачен, да има со што да располага. Биковски водеше истрага без истрага, затоа што немаше допир со предметот шпион, целиот беше спакуван и беше под контрола на СЈО. СЈО не сакаше да се види со Биковски, со обвинителите од јавното обвинение. Имаше контра во тоа време.
не му даде на Биковски да достапи до предметот, да напише било каков издржан обвинителен акт против мене. За да ми го продолжи притворот кога истекува 90 дена, човекот напиша акт на памет. Делумно наопаку напишано од она што го има во списите, затоа што ја вршев увид во списи. Значи, такав еден хаос се направи, што у септември судиката Александра Крстич, кај која беше распореден предметот, зема се откажа и замина у друг сектор. Да, не те прекинувам, вака, сега не сакам. Мислам јасно, значи, ти што сакам да кажам, јасно ми е, меѓутоа, делумно и на публика. Е многу по-комплексен. Ако ние, вас ќе ви треба 3 години, ние шо мислиме дека не се повредени правата. Значи, 3 години секој да се кажуваме за себе, ова се што кажува е така, ја верувам дека е така. Значи, сега јас ако кажувам како е, меѓутоа, проблемот е дали се почитувале законите на нашето судење, на сите ние што сме жртви на режимот, или не се почитувале. Не само во судска постапка, и во полициска постапка. Например, предмет од ликвидација во полициска постапка најпрво го води Девека. Значи, Девека не смее да го води. Девек, не смее, и тоа е докажано. Значи, јавниот обвинител Катица Јанева не извести нас дека едно време предметот го водела Девека. Значи, тоа се знае. Е, сега, кај е одговорност? Значи, не е проблем и да утврдиме, него кај е одговорност? Значи, се знае дека кај сведокот оделе во затворот без дозвола од суд. Нешто што не смее да се направи. Дека е изведено без дозвола, без знаење на судот, дека е шетан. Тогаш некои луѓе работеле тоа, тоа е документирано, мора да било документирано. Нели, барем по законот за архивска граѓа, дека се стои 5 години, колку години. Значи, имало докази, никој кривичните пријави навреме се поднесени од еден колега, против 7 души, мислам, за злоупотребите. До ден денеска нема одговор. Значи, 2013 се повлечени, негде кај јуни, мислам, мај-јуни, до ден денеска нема одговор. Зошто нема одговорност? Нека се отфрли кривичната пријава, нека речат, не, директорката на затворот не ги пуштила. Не од Девека никој не плево. Значи, нека се го докажат тоа. Значи, тука е проблемот. Дали се постапувало по закон, не само ЗКП и КЗ, него и по прописите што регулираат работата на Министерството за внатрешни работи, или не? Ако не се постапувало, да се има одговорност. Јас не сум толку ригорозен да викам сите затвор да отидат, што не постапувале по закон, сваќајќи ја, нели, сета таа клима во која се работело, ама може да останат без работа. Значи, може дисциплински да се казна. Дори бар 20% на 3 месеца, и тоа ќе биде сатисфакција. 20 месеца да го казнат некој си што работи во мојот предмет незаконски, да се докаже, доволно е да се утврди, па еве 20%, па ти го оставиме, па ти му дое паметот. Ѓомити. Валентин. Значи да се докаже. Но така меѓутоа ќе биде покажана нечија вина. Значи ќе има вина, значи одговорноста. Ние бараме, значи ниту еднаш имаме луѓе кои се со нас во Сдруженијето за заштита на правата на неправилно осудените и во Зелена лупа, кои лежат у Идризо, имаат уште по 5 години, по 3 години, и викаат никако да не барате амнестија. Барање на повторување на постапката. Да се повтори постапката во една законита постапка, да се ја докажат невиноста луѓето. Значи, јас, мене сега, ќе ме судат, не може да ме судат, тоа го излежав. Можам да бидам лабав, ама не сум. Не сум оти. Јас сакам да докажам дека постапката во која ме судела била криминална. Значи, јас, додека бев осудуван, додека не уки на Врховен суд, не можевте да ме чуете у вашите емисии дека јас сум невин. Затоа што имам правосилна пресуда, осудуван сум. Секој може да ми рече, чека, како невин, судот те осудувал. Да. Меѓутоа, стално тврдев дека постапките се незаконски. А незаконските постапки носат незаконски одлуки. Значи, тука е проблемот. Многу е комплексен проблемот, не е само у судот, у полицијата, значи ние највеќе еве како имаме член во владина комисија во кој зошто не се постапува по нашите барања која владата го донесе тоа одлука, зошто не ни ги даваат одговорите. И таа комисија ја утврди одговорноста највеќе во МВР. Значи МВР не сака да постапува, а зошто не сака МВР да постапува? Затоа што останаа на челни места во МВР дел од структурите од режимот. Така. И сега они сами ли против себе ќе бидат? И исто, не се покажа ништо во обвинителството. Значи,
Лиле Стефанова. Значи, ја не исцакам лично против никого од ова. Абе, луѓе, без предмет идеше на судење. Значи, на судење иде без предмет. Која комоција тоа? Па жена на улица ќе ја види со ташна. Значи, она на судење идеше без предмет. И она оди усенјава. А пази, е, а потекнува од судот, од обвинителството во Радовиш, која не виделе предмет, друг ни по закон може, освен во скратена постапка, а скратената постапка е некоја си, како да кажам, прекршочната постапка е по-формална од скратената во кривична постапка. Значи, прескокуваш цел ЗКП, не го видела, никаква пракса, ја носиш во организиран криминал и од тука носиш во СЛО. Дури сакам да кажам дека може да и си е добра женичката. Може да си е добра. Ама шо знае? Каква пракса има? Како мене сега да ме ставите доктор хирург? За мене е добра затоа што све наопаку напишал. И сега се искозија овие од СЈО, не знаат што да прават таму, на тие рочишта, освен што одлагаме и одложуваме. Да. Друга ми беше поентата. Значи, не е битно овде мојот предмет и ја што сум поменал. Ја сакав пластично да објаснам што правеле со случаи како мене, како тебе и другиве, што колку толку или малку повеќе разбираат, имаше и обвинители у притвор, разбираат ЗКП, кривично право, па се одело со безобразо. Ја знам да читам и латиница и кирилица. И да го разбрам тоа. Има многу луѓе, ја поминав 770 дена притвор, кои не знаат на карта, на географска да најдат Бугарија и Хрватска кај, а лежат Македонија или Србија. Што сакам да кажам? Знаете ли со тие луѓе што се прави? Затоа имаше масовно притвори, затвори и некои уште лежат. Не им дават ни записници на луѓето. Им одредуваат адвокати по службена должност кои примаат, платат пари, надокнади таму кај што примаат. Значи не ги бранат дечкиве, само ги убедуваат да прифатат затворски казни. Значи сакам да кажам дека ако се идело толку безобразно и бескрупулозно со нас политичките неистомисленици и противници на таа политичка номенклатура, ајде да не кажам режим, пошто немаме дефинирано биле или не биле режим, значи што се правило со обични, мали луѓе кои се таму мелено месо, значи човечко мелено месо кое поминува притвори, затвори и не добива правда. Правда бараме за сите нас, не само за мене и за Валентин, ја и Валентин ќе дочекаме. На крај крајва, јас сум професионално вработен како обвинет у шпион. Мене ВМРО ДПМН ме прогласи за квази новинар, ме игнорираш. Со шпион ме воздигнаа дека јас сум новинар, ме призна. Застана меѓународна заедница на новинари позади мене, застана Удружење новинара Србије, Црна Гора. Знаеме цело време со мене. Е, сеја сеѓам, ја пораснав. Бев никој и ништо. Обичен пишувач на еден веб портал и на ово. Значи, ова што кажува за записници не има луѓе кои стварно страдаат на значи, натра. Тоа се толку ситници да не ја замараме јавноста. Например, законот за кривична постапка кој што важи од 2013 децидно вика дека треба да се снимаат судењата. Или не дактилографски да се прават записник, него стенографски. Валентин, да има телевизиски пренос. Ајде не се снима. Телевизиски преноси, извини, Валентин. Извини. Телевизиски да преноси. Значи, ако немаш ова со записници, нас не ни го даваат на адвокатите. Немам хартија. После ќе ви го даваме записникот. Не на обичните луѓе. Не ти го даа записникот за да провериш што се, што било нарочито по малите слоја. Немам запис, немам хартија. И шо да правиме сега ние? Ти затепам со судијата. Мене ми дава. А па вака за да биде снимано. А ние сите сакаме, сите што сме странки и што веруваме во себе, значи дека си ја знаеме работата, ја сакам да ја снимено. Кога ќе оди во апелационниот суд да се види што се правило во првостепениот суд. Кога ќе оди во врховен суд да се види, а не да ти кажу, не ти го пишувам предлогот. Да, добро, мора да направим кратка пауза за реклами. Интересен е разговорот, ке продолжиме, се враќаме брзо во студиото. Останете со нас. Да, се враќаме во студиото со нашите гости Зоран Божиновски и Валентин Зафиров. Зборуваме за случаите шпион и ликвидација, како едни од примерите за тоа, како што кажавме, зошто минатата власт била нарекувана режим. Божиновски, кога зборуваме за
špion, ликвидација. Знаеме дека тие случаи се на некој начин так поврзани, имаме исти луѓе кои се во двата случаи, а се до тоа, пред тоа имаме уште еден случај Орешев кој е поврзан со ликвидација, се до тоа последователно, сите се контроверзни, со сите да има турбуленции, значи има низа абсурди и нелогичности за сите, можеме да набројуваме цела вечер, но кога ја гледаме големата слика, значи ако било така како што вела, значи дека тоа некој намерно го прави. Зошто се создадени, зошто се креирани тие случаи? Па случајот шпион е одмазда врз Маријан Ефремов, затоа што како припадник на Агенција за разузнавање ги лоцира, ги детектира и ги документира Сашо Мијалков и Горан Груевски во момент кога на Српска тајна служба предаваат информации и материјали разузнавачки против Македонија. Значи, работат против својата земја, ова ги документира, на владата на Лјупчо Георгиевски доаѓаат тие докази од Маријан Ефремов против Мијалков и против Груевски, меѓутоа почнува конфликтот, Мијалков завршува со разрешување од шеф на воено разузнавање и останува неказнет. Подоцна, кога доаѓа на власт 2006-2007, заедно со Горан Груевски, кој од армија на Република Македонија, доаѓа во УБК во МВР, инаку Горан Груевски е нерезидентен играч на Република Србија, кој доаѓа во последен момент од Србија по задача да се пријави као патриот во Република Македонија, значи на служба во РМ, она која ги повикува воените лица се повлече. Доаѓа од 63-та Падобранска бригада, позната во Србија, да живе во Македонија, да работи против Македонија за Србија. Во момент кога доаѓаат на власт и стекнуваат со моќ, чекаат прилика да се одмаздат на Маријан Ефремов. Одмаздата доаѓа после претресите кај Валентин Зафиров и Беби Ефремов во Велес, пронаоѓаат парче оружје кое припаѓа на Маријан Ефремов, од таму се бара претрес на неговиот стан во Скопје 28 мај 2013 година. На претрес кај Маријан наоѓаат оружје, наоѓаат пари, наоѓаат USB-а, наоѓаат 7 лаптопови, наоѓаат снимки. Разузнавач се занимавал со тоа, законски или незаконски ќе се утврди судот, пошто уште е на суд. И од тука, наредните неколку месеци до 17 септември, од тоа што е најдено кај Маријан Ефремов, го градат случај шпион. Ама како го градат? Не даваат да се вештачат пронајдените материјали кај Маријан, него измислуваат незаконски, Божен го следале со ПИМ мерки, затоа што по ЗКП со ПИМ мерките можеш да селектираш докази. Па ги селектирале доказите во делот на Владко Ѓорчев, на Илија Димовски и на Антонио Милошовски. Ги земале тие? Да, за да не седнат на клупа со нас, затоа што Маријан Ефремов нив си ги водел со години на платен список. Иле Димовски, дури од изведнички сојуз, од мал скаут, бил дете на Маријан Ефремов. За да не седнат со нас на клупа у шпион, измислени се незаконски ПИМ мерки во овој случај, ги селектират, нив ги тргат, уште некои луѓе, сега не ги знам точно по име и по презиме, ама Маријан Ефремов тоа го има напишано на 90 страни, жалба на апелација пред СЈО, која воопшто не е читана и издадувана, затоа што пола од новинарите и политичкиот естаблишмент во Македонија треба истиот момент да помине низ процес на лустрација. И тука го градат случајот шпион. Ги земаат сите овие луѓе што се политички неистомисленици, го земаат оној Дамовски еднооки, го седнуваат 12 саата заедно со нив на пеење Борис Дамовски. На пеење да каже све што знае, а знае пошто дружил со нив. Него го пушта да си оди дома, пошто си ја завршил својата валка на работа, луѓе го ги носат во притвор, по мене распишуваат по терници. Добар дел од случајот шпион е лов на мене, затоа што веб порталот шпион, овој веб порталот Булевар се извинува, две години беше спонзориран со донации од Сорос фондација и во третата година требаше да прерасне во портал на кој текстовите се преведени на англиски, на германски и француски.
Меѓу другото, највише ги крена на нозе против мене во септември 2013, пред да бидат уапсени луѓево, објавив неколку текста како штих проба на англиски и на германски. Случајот Никола Маденов, зошто е и како ликвидиран, со критични детали, дешифрирањето на Сашо Мијалков со текстот Прага 6, 18 фирми со фамилија спаравало од Монте Карло, и текстот за Бодо Хомбах и Срдјан Керим. Каде се отидени 10 милиона евра од Република Македонија на купување на македонска амбасада во Берлин, а да се прескокне собранието на Македонија, кое единствено надлежно се задолжи во странска банка со одлука. Тие текстови ги крена на нозе и потера и мене ме вклучија во оваа група. Да. Причината стално постои по некој, но тоа они освојуваа простор. Значи, преку нас, од претходно почнаа да го освојуваат просторот со моето разрешување, кога од 2008, кога кажав дека дното го допрело судството, нели, ја бев судија кој немаше постапка и испаднав, гледав што се прави во врска со предметот Ореше. За 6 сата, како може да се соберат да ми појадат постапка, не знам, тоа е најекспресно нешто. За 6 сата од моето испаѓање на телевизија, судски совет поведе постапка за моја разрешување. Како разгледале, кога некој ме пријавил воопшто, значи, почна освојување на судството. Арно, ама ја останав на слобода. Немаа шо да ме... Обвинителството за Бела, тогашниот обвинител, не сака да покрене обвинение, вика, нема дело. И се останувам на слобода. А предметот, се е околу предметот Ореша. Јас се испаѓам на телевизија, не им се плашев, оти не знаев колку луди се и до кај можат додат. Испаѓам на телевизија, нив ги боли, судиите веќе починјаат да се шепотат меѓу себе, е, адвокатот и не. И Стасио Ореш е ослободителната пресуда, третата е ослободителна пресуда, значи веќе беше крах, испаѓа сведокот и не збираат сите, од тогаш судството мамара. Значи тогаш прв пат не можеше адвокат да влезе у, суди, у судот, у единицата, у сите судови из Македонија, ставија врати, мораш со најава, значи не, ги страеше судиите да примат адвокат. Значи тоа беше го освоива судството. Обвинителството претходно им беше освоено, ти само се предаје. Значи, у сите области, они ќе си лоцираа некој, што значи нешто во таа област, дали е криминална, дали е легална, и него, прават околу него група, еве да ви кажем, нашиот предмет, еве за Томче Кежаровски, кој вие толку се борите за него, да. Воопшто не е стварно надлежен одделението за организиран криминал за тоа кривично дело. Не е поврзан, ние сме 8 души за 7 кривични дела. Јас и Томче Кајжаровски, ни јас и он не сме поврзани. Значи, за сосема различни дела одговараме. Сме притурени пред јавноста да изгледа дека е злосторничко здружение, а немаме обвинение ние за злосторничко здружение. Значи, ние имаме секој им се одговара тој за тоа, тој за тоа, тој... Томче Кежаровски за пробивање на заштитен сведок и ја за пробивање на заштитен по закон за заштита на сведоци член 42, така не е пробивање, него одговараш по член 42 од закон за заштита на сведоци. Мислам тој член беше. Воопшто тој суд и тоа обвинителство за организиран криминал, ама не се надлежни. Значи тоа не треба тоа се учи да го прочиташ законот, таму има таксативно направено. Значи покрај злосторничко здружување, повеќе лица кога се е надлежен тој суд и има таксативно направено без разлика дали е 1, 5 или 50, ке што е одделението за организиран криминал. Ова не спаѓа таму. Значи новинарите да ве затраат, исто тога се случи и со Младеновски, нели, вие многу почнавте да зборувате, и вас да ве затраат, тоа беше сурова сила, меѓутоа вие, дел од новинарите, не сите, и тоа мислам дека помал дел бевте, ама бевте побучни, дигнавте врева, дали од страх кревавте врева, или пак што бевте храбри, не знам, дигнавте врева, и тоа така, а овие па не попуштаат која има врева, оти нас ќе не пуштаат. Значи, нас од притвор, јас ви гарантирам да не кревавте врева новинарите, нас ќе не пуште, а 2-3 недели ќе не држа, со гаранции ќе не пуште и ќе се заташкаше денеска не ќе беше решен случајот. Но ти нема што да се реша. Арно, ама они која покажуваат сила, одат до коска. Јас, нема тука играјај. Исто у сите сфери се случуваше. Значи,
Зедете која сфера? Здравството. Докторите кои покажуваат доблест професионално да работат, им измислиа афери. Значи, пази, и тоа смешни афери, 250 евра. И тоа се крева, што не зел нито. Прво му го направија тоа на Докич, мислам. Како беше првиот? Или втор беше Докич, не знам. И сега, после го измислија предметот метастаза. Значи, тој... Докич, Ставрич. Ставрич, Докич, да. Ставрич, метастаза и оди сега у здравството некој нека крене глава. Затоа затоа бегаат докторите. Значи, затоа, според таа правна несигурност од сите области, стручњаците, што можат нивната професија што врви во странство, си одат таму, заради тоа што треба тука некој неписмен да ослуша, што да прави, спротивно на докторскиот, на докторската етика, спротивно на правната етика во некоја друга област, е па нема така, ќе си одам во странство. Значи, тоа го направија, ги поклопија сите области. Кажете ми една област во која нема афера, во тутунскиот бизнес. Байруш и тутунски комбинат. Да, да, беа селектирани така, професори, факултети, професори, патарини. Не ми отвара уста патарина, да збори. Патарина, пазе, кој е безобразие на власта? Денска не е решена Калдарма. Не сакам да зборувам поединечно за безобразието на власта. Змиско око ги затвараат, еден и два, и после имаше некоја кампања. Не, после неколку години Калдарма. Имаше некоја избори некој, и одајаден телевизија, или кој беа тогаш, ги фанаа на рампа како партиските каравани ги пуштаат. Епа сега, ако ти некој го обвинуваш и кажуваш дека тоа ќе се изучува, не знам, из цел свет како пример против организиран криминал, а по пет дена твоите каравани, значи премиерот тоа го изјавува, после премиерот не како премиер, значи не како премиер, него како партиски лидер со цела колона, автобус и коли на патарина, ги снимаат како се дигнати рампите и не платјаат. Е, за тоа Рамковски, пошто се побиони, пошто такви работи почна да контролира, Рамковски со сите тие околу него, цела фамилија, го уништија. Е, сега мислете како ќе биде. Детонатор, керозин, се редаа случај по случај. Значи, сакам да кажам, сите сегменти, са, да. Посетете се детонатор како почна, за апарати. Да, да. Испадна апарати легални. Ден-денска се употреба. Ама испамнаа легални, а на телевизија шо не се изласушаме, вакви апарати, накви апарати, ваков криминал, наков криминал, кога апарати испамнаа легални, сега мора да се е правда, сега испамнаа убици, не знам шо испамнаа. Лежат доживотни затвори. На затвор. А оној, таму обвинет, шо сварно пукал во штетениот и у колено го погодил, излежа 6 месеца само затвор. Да. За тешка телесна повреда и тоа е 6 месеца да пукаш во некоја со пиштол у нога, значи треба многу олеснителни околности, не сакам да го именувам кој е сега. За 6 месеца и он беше у притвор исто време кога беа вио детонатор за у притвор. Добро, имаме уште една минута до крај. Божиновски, гледате ли светло на крајот на тунелот? Вака прозаично да се... Како не, ја ќе станам меѓународна новинарска звезда како ова продолжува. Затоа што чекајки владата на Заев да не овозможи според тие заклучоци со Валентин да пристапиме кон докази во наша корист како што предвидува ЗКП, морав со мои пријатели со работници од институциите, свиркачи, да почнам да навлегувам во институциите и да вадам документи конкретно од УБК, заради кои ја реков ќе се срамува, јавно реков на неколку рочишта, СЕО ќе се срамува, затоа што нема да знаат како да се справат со она што било заплеткано и замешано во време кога нивната колешка Лила Стефанова ги монтирала заедно со бившиот режим овие случаи. Вака, значи светлоста ќе ја видиме на до 2 јули. Значи, ја не сакам да вршам притисок. На 2 јули е закажан предметот ликвидација. Така. Таму 75% од предметот се застарени дела. Останува само 2 или 3 дела. Моето, на Кежаровски и не знам за Ивица Ефремов која квалификација беше за околу оружјето. Значи, само тие 3 дела и треба да останеме тројца. Меѓутоа, јас сметам дека за сите тие 3 дела сметам сега. Можда е можно у некоје време, гледаме филмови, нели, враќање во минатото, одење во иднината, значи можда е можно у 2008 да пробиеш сведок
Заштитен сведок, кој својство на заштитен сведок стекнува во 2010-та. Напред оди технологијата, може да се враќаат луѓето. Тоа ќе го видиме, не е тука право, него тука е баш искра да видиме. Ако се осмели обвинителството, не судот, обвинителството да се откаже, ако најде дека сето ова е вака, значи има надеж за сите монтирани случаи. Ако не се откаже, оти може они многу елегантно да не вметнат во процес кој што ќе трае 5 години. Значи, во 5 години ќе се смени една власт, па ќе доја друга власт и по 5 години, па да не врати Врховен суд од почетокот. Значи, и тоа е можно. Да. Добро, почитувани, ни истече времето. Ви благодарам на двајцата за ова гостување. Вие, почитувани гледачи, следавте уште една анализа на Телевизија 24. Ви благодариме на вниманието и довербата и останете со нашата програма.